Повеќе од 25 години во бавчата на Наум од Кучанско се произведува лукот заедно со останатите градинарски производи. Пред камерите на Имне телевизија раскажува дека кучанското поднебие дозволува одгледување на лукама, проблем е работната сила и висината на трошоците. Младите вели не сакаат да работат на нива, а повозрасните веќе се во години и не можат да работат. Наум живее во Штип, па и трошоците му се високи. Дозволува производство на лук, на кромита, ама нема кој да работи. Зошто? Епа нема млади, никој не ќе да работи. А ние шо младаме на кај 70? Не можеме. Ја тука живеам, у Штип, ама се работам у село Пазем. Па цените на трошоците са да не правиме обед до небото горе. А производството е ефтино. Лук, па 25 години сигурно. Што е потребно на работа? На време да се посаде, да се наваде, да се изваде на време, да се исуше на време. Овој период е идеален да се засади лукот, вели Наумов, и цената моментално е реална. 200 динари за килограм лук или 10 динари од парче е реално, ама далеку од исплатливо. Вели дека освен лукот, неисплатлива и многу потешка е ситуацијата со одгледувањето и продажбата на ориз. Ова е пролетен лук, има есенски, ова е пролетен, ова е стоен, сега се саде. До крај на март сада се и лук и кромит, пролетен шо е. Па там нека е август, август, при крај на август се вади. Цената у почетокот е средна, сега гледам, ја кромите имаше во продега, сега 80 динара кромиду, 200 динара оде лук. Реална ли е цената на лукот? Па на луко реална е. Исплативо. Исплативо ништо не е. Ние само кубуреме со оризо е многу ефтино. А имаме многу големи трошко. Скапа нафта, скапи препарати, скапи ѓубрива. А ако не му дадеш да му фрлиш, нема да се роди. Лукот е употребуван како лек во многу култури во текот на илјадници години. Се смета дека помага при срцеви заболувања, високо ниво холестерол во крвта, висок крвен притисок и рак.